Во брзината на исчезнувањето, време не остана да прогледаме, а веќе огнените јазици ни ги пеплосаа душите и шумите, ни ги изгорија и поцрнаа. Од простотија и себичност, од апатија и недостиг на срам, компаси губат правец, а ние само се движиме околу комфорната зона. Без молитви за капки дожд и трупање летаргија со инат ендемски, се гушиме бавно во пеколот мазохистички и храбро. Дрвото пламти и исчезнува, а ние бараме незапаленото да го исечеме, за во зимата да се најде за огрев. Недоветните не водат кон бездна, слепи се и глуви се за пеколот околу нас. Кон кланицата на пат за мелење, си шепотиме дека имало бетер од ова. Надежите дека ќе живееме достоинствено, гладни и боси, пеплосани и крвјосани, само се повеќе тежнееме кон ништото. Полека ветрето невино започнало да не расфрлува низ црнилата од почвата библиска, како пепел во оџак вжештен, неисчистен, лутаме како призраци во пустина без оази. Кон ништото, кон темнината пуста.